4 декември 2018 година, како и што се најави во вчерашната метео објава на Метео Велес, снег има и на пониските и на повисоките места. Во 7 часот најмногу снег наврна во Лазарополе, 17 сантиметри, потоа во Тополчани 7 сантиметри, во Претор и Охридскиот регион 8 сантиметри, Крушево 6 сантиметри и така натаму. Значи, снег падна на повеќе места, меѓутоа, овој снег нема да се задржи многу, поради тоа што од утре веќе настапува јужен бран. Што значи дека преку денот ќе има пораст на дневните температури. Утрински ќе има негативни, а дневните ќе достигнат и до 14, 15, па и 16 степени на повеќе места од Република Македонија. Ќе има магливи утра на повеќе котлини. Тоа ќе биде и како сојузник на загадениот воздух на повеќе места од Република Македонија во вечерните часови. Вакво јужно струење ќе има до вторник.